учам во гимназија Орценикова во Скопје. Ово ми е прв пат во Пирот, и очекувам од ова, од овој проект да има близ многу дружби и убаво поминато време. Ова ми е првиот пат во Пирот. Сум била предходно во Србија, но Пирот прв пат. Градот ми се чини нели малечок, ама убав е, има што да се види. Дојдени сме тука на размена на студенти, не сме од Орцениколов. И мислам дека ќе се поминаме супер. Јас сум панатака и многу добра девојче. И се надам дека ќе скочи подолга дружба од ова панатака.